Илон Маск сподели видео на платформата X, во кое славниот американски економист Милтон Фридман ги објаснува придобивките од слободните пазари и сложените синџири на снабдување. Милијардерот Илон Маск сподели видео на неговата платформа X, во кое ги велича придобивките од слободните пазари и сложените синџири на снабдување. „Тоа е магијата на системот на цени“, додаде тој, „и затоа функционирањето на слободниот пазар е толку суштинско. Не само за промовирање на продуктивна ефикасност, туку уште повеќе за поттикнување хармонија и мир меѓу народите во светот.“ Ерупцијата на вулканот Канлаун во централниот дел на Филипините продолжува, а од вулканот се издигнува чад на висина од околу 4000 метри, објави Националната сеизмолошка агенција. Филипинскиот институт за вулканологија и сеизмологија соопшти дека нивото на предупредување 3 сѐ уште е на сила за областа околу планината Канлаун. Поранешниот премиер на Велика Британија Борис Џонсон бил каснат од ној за време на сафари во Тексас. Урнебесниот клип што на социјалните мрежи го сподели неговата сопруга Кери Џонсон насмеа многумина. Семејството било во автомобилот кога животното им пришло и го каснало, пошто тој пцуел. До него беше неговиот 5-годишен син Вилфред, кој се насмеа на целата ситуација. „Беше премногу смешно да не се сподели“, рече Кери Џонсон во описот на видеото. Вид на волк што исчезнал пред 12.500 години е оживеан во лабораторија, објави биотехнолошката компанија Colossal Biosciences од Далас. Таканаречените страшни волци со години се инспирација за игрите како Dungeons and Dragons и World of Witchcraft или серии како што е „Игра на троновите“. Ова животно досега живееше како митски символ во имагинацијата, но тоа се менува. Компанијата со седиште во Далас досега има произведено три легла страшни волци, вклучително и две машки младенчиња, Ромулус и Ремо, и една женка по име Калиси.